Годинава тиквешките точакџии се приклучија кон тиквешкиот Гроздобер. Тие организираа ревијална гроздоберска велосипедска тура Моклиште 2017 со одвивање во неделата на 10 септември. Стартот беше на градскиот плоштад во Кавадарци, околу Љубаш офроуд во село Манастирец, излез на регионалниот пат Росуман Кавадарци, потоа дегустација на вина во винотеката на винарската визба Гоце Делчев Тиквеш, а во пладневните часови тие се упатија кон црквата Света Петка. Имаа собир на сите велосипедисти од сите категории возрасти пред црквата, а потоа се упатија повторно кон градскиот плоштад, за да ја имаат конечната цел во Моклиште, ресторанот Моклиште, каде што имаше освежување за сите. Успешни, како и секогаш, тиквешки точакџии. Трета година по ред и ние како тиквешки точакџии сакаме да дадеме допринос за време, значи, на тиквешкиот Гроздобер со организирана тура, која што оваа година решивме да ја продолжиме, значи да има и малку подолга маршрута, која што ќе биде некаде вкупно околу 40 километри. Имаме гости од повеќе градови, бројката се зголемува од година на година, така да како организатори сме презадоволни како до сега се одвива овој настан. Не се работи за трка, него се работи за ревијална велосипедска тура која ги опфаќа и терените на лозјата околу Кавадарци, односно во Тиквешијата. Во овој случај ќе биде тоа случајот на винаријата ВВГД Гоце Делчев Тиквеш, каде што до Трстеник ќе поминуваме преку лозовите плантажи, каде што истовремено ќе можеме да видиме и како се одвива берењето на грозјето, собирањето на грозјето, за сите учесници кои што се од другите градови да биде поинтересно, а воедно еве да упатиме и голема благодарност уште еднаш до нашите големи помагатели, тоа е ВВГД Тиквеш и Кожувчанка Кавадарци.